Вечната тема за Фауст, што со векови инспирирала многу автори, меѓу кои Гете и Кристофер Марлоу, српскиот режисер Андраш Урбан ја поставува на експерименталната сцена од Народниот театар во Битола, која што премиерно беше изведена викендов. Препознатливата тема на Фаустовското склопување на договор со ѓаволот, Марло го обработува во неговото дело. Тука е и трагичната последица на тој чин, но пред се губењето на душата, мотив кој Андраш го поставува како основен лајтмотив во оваа представа. Од драмскиот текст на Марлоу се искористени само 10%, а останатиот дел преку своевидна работилница на драматургот Билјана Крајчевска, актерите и режисерот, е создаден крајниот производ на Доктор Фауст. Во представата играат 12 актери: Сонја Михајлова, Сонја Ошавкова, Викторија Степановска Јанкуловска, Илина Чоревска, Маја Андоновска Илиевски, Елена Муше, Сандра Грибовска, Иван Јерчик, Марјан Георгиевски, Борче Ѓаковски, Никола Пројчевски, Петар Спировски. Можам да го споделам само чувството со кое што сум дел од оваа представа, како во текот на пробите, заклучно со ова премиерна изведба и во допирот со публиката. Мислам, Доктор Фауст е тема која што предпоставувам на сите веќе им е позната. Човекот што си ја продал душата на ѓаволот. Она што јас можам да го кажам дека и процесот на работа и оваа вечерасна изведба се дел од она моје чувство дека да се донесе на сцената и да се сподели истото со една моја мисла, велам, нашиот живот, нашиот театар. Јас веќе го реков тоа и тоа ми е навистина реплика која што, или мисла која што најмногу ја врзувам за нашиот Доктор Фауст, бидејќи окружувањето сега и овде околу нас и пошироко во светот, мислам дека е релацијата токму со Доктор Фауст. Некако сите се изгубивме на планот на она што е човек, на она што е длабоко човечко, така да реков, стигнавме до некој степен на животот нашиот театар. Фауст на Андраш Урбан е приказ на се она што не обкружува секој ден. Јас го доживувам како отварање на Facebook страница. Сите оние пресинзи што ги трпи човекот, сите оние притисоци, сите оние информации кои што ги имаш постојано, ги добиваш во текот на оваа представа, меѓутоа на Facebook не можеш да ги согледаш, само ги примаш и на крајот не си свесен заради што ти е чувството на хаос, а овдека можеш да видиш и јасно се ставени некои одредени работи до знаење дека точно за ова говориме и точно ова и ова се нештата кои што не прават да живееме вака како што живееме. Сметам дека треба да се гледа представата, иако на моменти наликува како навистина експлицитна, навистина дрска е, безобразна на моменти. Меѓутоа, мислам дека вреди да се гледа. Актерката Моше за прв пат соработува со Андраш и го истакна своето воодушевување од работата со овој режисер. Имав некој навестување од колегите како тој работи, дека на еден поинаков начин работи. Меѓутоа, сега си викам да, тоа траеше и во еден момент мислам дека јас стварно не знам што ќе направиме на крај. Меѓутоа, една недела, коцките се направија, така да мислам дека јас, Андраш Урбан, секогаш ќе зборувам со одушевување, дека ова беше едно од моите најубави искуства. До сега што сум ги доживела меѓу најдобрите искуства, нормално сум имала и порано такви представи, слични представи. Меѓутоа, во последно време не ми се случило оваква представа, готово што јас не ли сасвим по повозрастните актери. И така, секоја проба, секоја негова представа, како една катарза да доживам на сцена и мислам, после представата или после правата се чувствувам прекрасно. А тоа се дешавало во многу мал процент во досегашната моја кариера. Драмата на Марлоу е еден вид на моралитет во рамките на христијанската етика, но сега се доаѓа до некој размислување за судирот со некои конвенции. Гледачите во представата ќе си поставуваат прашања, а некои од нив може би ќе им бидат одговорени, истакна режисерот Андраш Урбан и додаде: повторно сум во Битолскиот театар и по 4 годишна пауза сега го подготвив Фауст, представа која што е многу возбудлива со многу енергија и со естетска магичност. Во представата ко
користам специфична сценографија со цел да прикажам еден дел од животот на доктор Фауст или едно друго размислување за неговиот живот. Минимализмот во сценографијата во која како дел е ротирачката сцена во која публиката е вклучена е на Валентин Светозарев. Костемографијата е на Благој Мицевски, музиката е на Александар Димовски. Активна игра на сите актери во текот на представата кулминира во панк градација пред завршетокот, преку која е отсликано цело лудило во денешниот свет, воедно носејќи силни пораки. Представата не е политички мотивирана и се занимава со човекот на овие простори и со неговите расудувања за различни теми, истакнува режисерот. Битолскиот театар оваа година реализираше 9 премиери, од кои 2 копродукциски проекти, 4 меѓународни гостувања. Режисерот Андраш минатата година беше прогласен за режисерско име број 1 во Србија, пред 4 години ја постави и пиесата Хамлет Машина, која го отвори патот на новата сцена и доживеа 50 изведби.